Со многу пиво, скара и добра музика вчера во општина Пробиштип започна најголемата манифестација во градот Пробиштип Summer Festival, кој се одржува трета година поред. Минатата година беше настан на годината, а година во општината се потруди да биде уште подобар. Сега сме на почетокот на манифестацијата Пробиштип Summer Festival, која што се одржува втора година поред. Минатата година имавме одлично искуство. Оваа година се повикани повеќе актери или изведувачи, музичари, пред се од македонската естрада. Значи, планирано е во пораното да има представници од народната музика, додека во подоцнежните часови се забавна музика. Главна звезда оваа вечер ќе биде групата ДНК. Утре е Сара Мейс. Значи, оваа манифестација е организирана заеднички од Општина Пробиштип како главен организатор, меѓутоа подпомогната од сите угостители од нашата општина, кои што имаат закупено простор на градскиот пазар, и се надевам дека ќе има доста посетеност. Мислам дека е една од најубавите манифестации која што се одржува во текот на летниот период во Општина Пробиштип. Општина Пробиштип последниве години организира неколку настани по кои што веќе постанува препознатлива и карактеристична во регионот и пошироко. После Пробиштипскиот маскенбел и Зелникот на баба, кои што манифестации ги опаќаат најмладите, односно највозрастната категорија на наши сограѓани, размислувавме долго време како да ги опатиме и со која манифестација и со кој настан да ги опатиме сите останати. Започнавме со една идеја пред 4 години, организирање на Белите ноки во Пробиштип, за да од минатата година прерасне во Пробиштип Summer Festival. За разлика од другите манифестации што се одржуваат во државата, Општина Пробиштип одлучи за пробиштипјани гостите, исклучиво да ги забавуваат македонски естрадни уметници. Првата вечер настапија триото Гранде, Анета Наковска, и за младите групата ДНК. Па искрено прв пат настапуваме во Пробиштип и ни е многу големо задоволство што сме на ваква интересна манифестација и се надеваме дека вечера ќе има добра забава, добра журка и ќе си испием многу пиво. Абсолютно, не само од домаќините, од сите луѓе, многу се гостопримливи, многу убави, нормални луѓе. Фала ви на вас. Граѓаните секако задоволни од манифестацијата, велат дека ваквите настани се добри, пред се за помладите генерации. Неколку години се одржува, за сега добро е, се покажа ефикасно. Па сега знате како ќе се одива со стојбата, ќе видиме. Добро е, добро е за почеток, добро е, супер. Што се бара некој, што ја да пробиштипи? Све понешо, све понешо. Највише ова да чистото месо и уфио кебапке чомбет. Денес на програмата на Пробиштип Summer Festival е диджеј Цобе. Од 21 часот ке настапат Боеми, групата Само Тони и две жени, Сара Мейс и диджеј Маргасол. Водител на настанот е Сашко Коцев.